33 фотографии на штипјанецот Тоши Трајчев беа изложени денес во Штипската библиотека. Станува збор за аматерски фотографии кои авторот ги направил изминативе две години. Инспирација за фотографија, значи, може да се црпи од секаде, од сите виднувања дневни, значи, може да се најде општо од животот, од концерти, може секоја прошетка да се искористи, да речеме, покрај реки, по некој поточе или било кај да е по планина, кај што секаде може да се направи добра фотографија. Некогаш, за да се направи добра фотографија, значи, ќе треба да се малку направи добра подготовка. Најчесто се прави убави фотографии насабајле пред да изгрее сонцето или кога веќе почнува да се појавува, или евентуално кога заоѓа сонцето. Трајчев со аматерска фотографија се занимава 5 години, а последните месеци неговото хоби прераснало во обсесија. Неговите уникатни фотографии денес привлекоа многу љубопитни посетители. Сите се убави. Не можам да издвојам. Се гледа дека е прикажан секојдневниот живот, така мене ми се океј, океј фотографијата, прикажувани се. Океј, и изложбата е се добро, и добро организирано, и музика, така да, супер. Јас сум љубител на фотографии, денеска ја погледнав колекцијата и стварно ми се допаѓаат фотографиите. Денешната изложба е втора на Трајчев, а наредната најверојатно ќе биде дел од овогодинешното издание на Штипско културно лето.